Во центарот на Битола, токму на плоштадота Магнолија, ние разговараме со Никола Мицевски и Благојче Трајковски. Секако веќе ви информиравме за новата група која што ја оформија Етносфера. Денес ќе поразговараме малку повеќе за тоа, меѓутоа предходно секако за причината со која што тие денес се во Битола, снимањето на вториот видеозапис токму за оваа група и токму во нашиот град. Ви благодарам повторно за гостувањето секако во ритмот на градот. Ете да поразговараме за вториот видеозапис. Фала ви многу, како што најавивме ние на почетокот, дека сепак Етносфера е сериозен момент во нашата музика, така и пристапуваме. Еве, сме на прагот веќе на снимањето на вториот видеозапис, кој што исто така е инструментален, се заработи за нумерата Етно Вие Байро, заедно со нашиот трубач Джамбо Агушев. Така да денес ќе го направиме снимањето и за скоро време ќе имаат можност гледачите да го видат нашиот втор музички видеозапис. Нормално задолжен сум јас околу авторскиот дел. Меѓутоа секој си дава допринес со својот дел, со својата изведба во секоја композиција. Оваа композиција е изведена прв пат минатата година за нашиот голем концерт кој имавме во Домот на културата, меѓутоа сега направивме на студиска варијанта, на малку поразлична. И ова уствари ќе биде дел од албумот кој го спремаме, материјалот за Етносфера. Така да, една интересна, весела, би кажал, композиција етно, помешана со повеќе примеси. Ни гостува Джамбо Агушев, Етно Вие Байро, затоа ја поврзуваме со бајрскиот дел, со Битола и токму и заради тоа спотот решевме да го снимиме баш во Битола. И првиот видеозапис беше сниман на една доста интересна локација и беше како еден вид туристички водич токму за нашата преубава Македонија. Од каде идејата да снимате токму таму, да го снимате видеозаписот за Копнеш? Се се случи спонтано, нормално, со екипата од Горила Филмс се дискутираше во однос на локацијата. Видовме дека тоа би бил интересен простор каде што може да се адаптира за повеќе луѓе, значи како што бевме ние, нашиот состав таму. И добро испадна, излезе се онака како што планиравме, како што посакувавме, реакцијата од публиката одлична и затоа нормално ни наде енергија и потик одма за да ја реализираме ова втората нумера и што побрзо да го снимиме видеозаписот. Добро, кажа, реакцијата на публиката од самото појавување на видеозаписот е одлична. Од каде идејата да ја направите таа група, иако секако нашите гледачи знаат дека вие соработувате, па да не речам цел живот? Идеја како идеја некако неколку години на нас за тие разработуваме. Слушно се, ова е фонтана во проширен состав, меѓутоа не е фонтана. И комбинација од фонтана и бендот со кој соработуваме за концертите на Каролина Кочева. Затоа што имаме соработка одлична и со едните и со другите, некако решевме да ги споиме во едно во Етносфера. Баш заради, од таму е таа идеја. Не? Во основа, на целиот проект имаме и многу гости. Тоа е и планот. Имаме гости од странство, изведувачи, пејачи, инструменталисти. И во тоа и ќе биде целата идеја на целиот материјал, албум. Но прошириме да направиме еден балкански, затоа што Етносфера нема да биде подложба, да се заснува само врз нашата традиција, туку традицијата на целиот Балкан. Убаво, кажано и секако да ги споменем и другите членови. Па така, да, како што кажа Никола, спојка е на двата состави, членовите на Фонтана добро познати на нашава битолска публика тука. Нормално појачани, да речем, во случајот со Владимир Крстев на виолина, со Зоки Конга, добро познатиот конгаш од Битола. Како што кажав, ова нумера е исто тука и Джамбо Агушев. Така да тука е та музичка целина, да речем, ова. И Зоран Костадиновски, нормално, членот кој што е настрана од Фонтана, е исто во проектов.
за овие евент. Две номери, да речем, составот е тој, нормално има флексибилност во зависност од она што значи наша потреба и во зависност од она што се услови за реализирање на идеите кои што следат понатаму. Составот ќе биде флексибилен, ќе се менува, ќе се движи, ќе има музичари од целава Македонија, целава наша држава, цела Македонија, ќе има музичари од целиот Балкан и пошироко. Целта е да се соберат најдобрите и да го представиме најдоброто од Македонија, нормално и најдоброто од Балкан. И секако што е она, така да кажам, поразлично што ќе го понудите токму на македонската, но и пошироката јавност и на публиката? Фативме еден правец кој е поразличен и ќе го тераме. Ќе тераме целата таа работа, целата таа приказка. Веруваме, срекни сме, се носиме со тоа, така да до година здравје да имаме еден голем концерт. Се надеваме и ние секако ќе бидеме присутни и на самиот концерт, ќе бидеме присутни на сите ваши проекти. Ви благодарам за поканата за да учествуваме и ние како ете пред самиот почеток од снимањето на вториот видеозапис и честитки за етносфера. Очекуваме уште многу добри композиции како што веќе нашите гледачи добро ја препознаваат Копнеш. Ви благодарам. Благодарим и вас, ви посакуваме многу успешна работа понатаму и да се гледаме што повеќе за вакви убави работи.